Во Загреб има холдинг и Белград, ако не се лажам, има холдинг, значи сите јавни претпријатија. Сега, знаете, има многу управни одбори, има многу надзорни одбори, значи тоа се трошоци непотребни на граѓаните. Зашто се толку управни одбори да има? Која е логиката на тоа, кога вие сами велите, на крајот на денот вие сте на некаков начин директор на сите тие јавни претпријатија? Зошто да има толку трошоци за непотребни? Тоа се, ќе треба да направиме функционална анализа. Знаете, Гоце, јас сум 6-7 дена градоначалник и мислам дека за 6-7 дена не можам да успеам сето ова да го направам, но Не, да земете позитивни примери од тие градови што ги споменувате. Не треба ништо да се измисли, да. Тенденцијата ми оди кон тоа да ние практично направиме, ете, некој сличен систем од кој што ќе биде оперативно поврзување на сите јавни претпријатија, за да имаме и помалку трошоци од една страна, а од друга страна да имаме и сериозни заштеди по однос на дел од точките кои што ги споменавте вие, така да во наредниот период ќе направиме функционална анализа. И во делот на реорганизација која што ја планирам за јавните претпријатија, не ја исклучувам можноста и за таков модел.